Продолжува акцијата за засадување на 1800 високостеблести дрва што се спроведува на територијата на општина Аеродром. Деновиве над 120 различни вида дрвја се засадуваат на две локации, на улицата Методија Шаторов Шарло и над 60 по должината на улицата Коста Новаковиќ во Стар Аеродром. Исто така се засадуваат и на две локации во Реонски центар Аеродром, односно 35 садници на улицата 16/12, како и 100 парчиња на потегот на секундарната сообраќајница, паралелна со булеварот Видое Смилевски Бато. Во изминатите десетина дена, кога почна акцијата, се опфати и просторот околу Основното училиште Лазо Ангеловски во Ново Лисиче, пред Основното училиште Александар Македонски, улицата Бојмија, како и кружниот тек кај поликлиниката Јане Сандански. За овој проект се издвоени 8 милиони денари од буџетот, а исто толку се предвидени и за наредната година. Општина Аеродром останува посветена на грижата за животната средина и ги презема сите мерки во нејзина надлежност за решавање на прашањата поврзани со аерозагадувањето, информираат од општината.